Почитувани граѓани на општина Неготино, празниците се момент за нова надеж и нова верба дека ни претстои подобра и поуспешна година за сите нас и момент кога си посакуваме многу здравје, радост и среќа во годината што доаѓа. Во предвечерието на новата година, благодарни сме на сите жители на Неготино, затоа што секој наш поединечен и колективен успех придонесуваме и за заеднички успех на нашата општина, но и за достоинствено на сите граѓани. Благодарни сме и на Владата на Република Северна Македонија, која ни овозможи оваа година со свој придонес за поквалитетен живот на граѓаните и реализација на многу проекти за разубавување на општината. Секој од нас има можност да даде сопствен придонес во создавањето на сликата која другите ја имаат за нашата општина. Претстојните празници се и можност да се потсетиме на вистинските вредности од кои произлегуваат нашите мисли и зборови, нашите дела и навики, но и нашата иднина. Затоа да им се радуваме на малите нешта што ја чинат големината на животот, да им го посветиме сето наше внимание, нашата љубов и почит на нашите семејства, на нашите деца, на нашите пријатели, да ги споделиме добрите мисли и надежи со болните, со немоќните и со сите оние на кои им е потребна нашата утеха, помош и поддршка. Да продолжиме да се престигнуваме во добрина, затоа што од нас самите зависи иднината на општината. Само со љубов, единство и слога, ние заедно можеме да го изградиме нашиот град. Заедно можеме да ја реализираме нашата програма. Во претстојната 2020 година посакувам да ги оствариме сите планови за подобар живот, да бидеме здрави, работливи и вредни. Посакувам секој од нас да се радува на своите успеси, како што тоа го правевме во годината која изминува. Да се радуваме на своите успеси во професијата, на успешниот работен ден. Посакувам да се радуваме на проширувањето на семејството и на семејните слави и веселби. Јас, како градоначалник на општина Неготино, од мое лично име и од име на локалната самоуправа, ви посакувам среќна Нова година и пријатно и ведро расположение за време на претстојните празници.